До државна работа тешко се доаѓа. За парче леб сѐ повеќе штипјани сами си ги засукуваат ракавите. Само на последниот оглас за самовработување аплицирале четириесетина штипјани, кои наместо за друг сакаат да работат за себе. Мојата замисла е нешто како, со мажо ми, мислам, заедничка замисла ни е, нешто производство на плочки, нешто во форма на камерна фасада, нешто за структури, некои си. Две години невработен, прв пат аплицирам. До сега имам тоа вработено градежништво и тоа планирам да фирма за градежно. Овој интерес за започнување на сопствен бизнис досега е рекорден и е една од мерките на државата кои во Штип се најпривлечни за невработените од самиот почеток. Оние кои веќе основале сопствена фирма, освен пари за почеток, државна помош побарале и во понатамошната работа. Искористив, значи, грант од 180.000 неповратни средства, значи, за основање на мојата фирма. Така го започнав, значи, сопствениот бизнис. Подоцна искористив мерка за уште едно вработување, од кое што добив, значи, од 92.000 неповратни средства. Лицето, значи, сѐ уште работи кај мене. За работодавачите пак, најатрактивна мерка е вработувањето на млади лица до 29 години, како и пракса во позната компанија. Пред два дена државата го објави и најновиот оглас за обуки на дефицитарни кадри. Бравари, па овде имаме гипсери, монтери на фасади, сервисери на машини за шиење, значи поголем број на занимања кои се дефицитарни и со помош на оваа мерка можеме да ги оспособиме самите невработени лица да можат полесно да дојдат до работа, но бидејќи се дефицитарни, нивното вработување е загарантирано. Сите информации за оваа и другите мерки кои се дел од програмата на Агенцијата за вработување, заинтересираните граѓани ги добија денес во Штип на отворените денови кои традиционално се одржуваат секоја година.